Ефтината струја се враќа. Од 1 октомври по 2 часа во денот, граѓаните ќе може да трошат струја која ќе ја плаќаат поевтино, објави на прес-премиерот Зоран Заев. По 2 часа денска ефтина тарифа на струја секој работен ден и сабота вклучително од 14 до 16 часот, потоа секој работен ден ефтина струја од 22 часот до 7 часот наутро и во неделите 24 часа ефтина тарифа на струјата. Во владата веќе е направена и пресметката колку враќањето на ефтината тарифа по 2 часа во денот ќе чини. Ова мерка чини 8 милиони евра. Тие пари ги враќаме назад кон граѓаните, кон сите граѓани. Знаејќи дека ефтината тарифа ја користат најповеќе сиромашните граѓани. Тоа значи дека најповеќе ќе заштедат посиромашните граѓани на нашата земја. Очекувано, одлуката за воведување на ефтина дневна тарифа најде на одобрување кај потрошувачите. Како не е добро за фамилијарни луѓе, како не е добро? И како е добро? Најдобра. И треба да има, за да може, особено зимскиот период, сите наши, да кажам, грејни тела се уклучени преку ноќта додека спиеме, за да може преку ден да е топло, да се користи. Иако најавено уште при формирањето на владата, поведувањето на ефтина тарифа доаѓа на само 15 дена пред локалните избори, па логично е прашањето колку одлуката е економска, а колку политичка. Може да се каже, али не мора. Не мора, бидејќи буџетот веројатно они го имат и знаат дека може да се тоа субвенционира. Па се и се што се ветува пред избори, дај Боже тоа што се кажало да се исполни. И секој исполнување е добро за народ, а секој разочарување доаѓа од ветено неисполнето. Во моментов цената за киловат час електрична енергија за домакинствата за едно тарифно мерење чини 4,45 денари. Оние со двотарифно мерење плаќаат висока тарифа или така наречена скапа струја по 5,54 денари за киловат час, додека ниската тарифа, односно така наречената ефтина струја, чини 2,78 денари за киловат час, но истата се користи само од 22 до 7 часот наутро. Враќањето на ефтината тарифа и преку ден значи можност за плаќање на пониска тарифа во период кој ќе изнесува дополнителни 2 часа.